Кида дам се од себе да пристава Македонија во најдобро светло, вели првиот македонец во НБА и учесникот во All-Star на преварот во Нью Орлеанс. Иако само неколку месеци во најдобрата кошакарска лига во светот, Антик веќе е избран за звезда во подем, а спортските коментатори, кога го најавуваат, едноставно велат Перо Македонија. Playing for the national team is cool thing, and now when I play abroad and I see all these people just going crazy, the whole country went crazy when I went to the All-Star. Like, it's something special for them. So to see a person, a player from our country, you know, it's big thing for them. So I will try to do my best. Скромниот капитен на македонската кошаркарска репрезентација и двапати освојувачот на европската титула. Кога македонската телевизија го праша како се чувствува сега кога игра со звездите од НБА, рече му се исполнил сонот. Во дома ни велки ста време, роме со нас, оне не се мога, не знам што е право ти нешто што пресотке нас. Така да, кога си огледа сме израстане, гледајки го на телевизија, а сега најот пријател, другар, советник, така да, пријател сме изненадрал. Македонците во Америка полудуваат навивајки на преварите со Атланта Хокс. Скандирајки Перо Перо од трибините и пејки ја Излези момче. Навивачите на Антик не ги забележуваат само телевизиските камери. Туку веќе се најдоа и во спортски весници, како овој на Верајзон Центарот во Вашингтон. Ова е Верајзон Центарот, каде што се одигруваат сите кошаркарски напревари во Вашингтон. Тука нашиот Перо Антик со неговиот тим Атланта Хокс ќе настапи два пати оваа сезона. За македонската телевизија од Вашингтон, Ирина Гелевска.